председател на Младенската организация при Соломон Брицо. Сакам да и се заблагодарам на целата локална управа за доделувањето на овие стипендии, кои што се поттик за сите ученици за нивниот успех и им даваат воли уште повеќе да учат и уште повеќе да се занимаваат со постигнување на нови успеси.